Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Или добар ден. Добро дојавте во редовното издание на емисијата Стадион. Јас сум Столе Наумов и заедно ќе бидеме во наредните два часа. COVID-19 или короната, повторно јава, галопира со рекордни бројки. Што е причината? Повеќе се тестира, алгоритмот е олеснет за тестирање, па многу полесно можат луѓето да го поминат и да се тестираат. По периодот на боемско опуштање се освестивме ли конешто дека ова не е обична настинка што ќе помине само со парацата молча. За медиумите можам да кажам дека бевме добри, одговорни. Зборувам за тие кредибилните телевизии, радија, до интернет портали. Не зборувам за тие сензационалистички кои што или се фантомски, или се регистрирани, кој знае на која адреса и од кого. И тоа медиумите може овие шокирачки снимки, слики од инфективна клиника да ги пуштат многу порано, за да луѓето не се опушта. Значи, по примерот на Соединетите Американски држави, каде што New York Times на насловна страница објави имење на жртви, Италија го правеше тоа во еден период, кога емитуваа медиумите шокантни снимки од состојбите со пациентите и во здравствените установи. И втората работа што ја забележувам, што може би голем дел од новинарите, чувајќи се и самите себе, немајќи доволно време и да промислат, да се организираат, и нивните ресурси беа намалени, работеа на групи поделени, не внимаваа и тие доволно кога пушта било кого во програма, правеа интервјуа, особено со луѓе кои што со неподнослива леснотија зборуваа за COVID-19, за коронавирус. Значи, нема критички контекст тогаш, нема критички прашања. За да го релативизираат тоа со таква леснотија што го зборуваа одредени гости. Исто така, дел од колегите, например, се нафатија во една, би рекол, неблагодарна мисија и непотребна во секој случај, неодговорна максимално, да пишуваат текстови дека еве од лажичката, од причестувањето никој не се заразил. Отидоа уште понатаму. Литијата во Струга не продуцираше ниту еден заразен од коронавирус. И што се случи? Сега се најлоши тие поделби муслимани и христијани. Еве на муслиманите им дозволија за Рамазан Байрам, не ги затворија целосно. Сега на нас, христијаните, ни го прават ова целосно, не затвараат со задушница, не ги затвараат гробишта. Ова е акција, реакција, еден круг од кој што нема излез, доколку вака продолжиме се однесувам. Зошто го велам ова? Знаете, прво, почна ситуациите со Великден онлайн, имаше пренос на некои телевизии на Великден од манастирот Јован Бигорски. Таму немаше никакви процедури, никакви мерки не се почитуваа. После тоа се случи таа литија. И зборува со одредени колеги, со муслиманска вероисповест, велат, нашите верници вака размислуваат. Еве на христијаните за литијата никога не казнија. Зошто нас муслиманите би не казнили? Таа логика одеше дури во оваа крајност. Од литијата никој не се зарази. Зошто тогаш би се заразил некој од нас ако си го спроведуваме нормално како што треба Рамазан Байрам и Ифтар. Чи немаат крај овие логики. Јас не сум за тоа новинарите да шират паника. Меѓутоа, еве да го наречеме тоа разумен страф, секако ни е потребен. Е, денеска, вчера, прочитав низ чаир. Сите велат, таму никој ништо не почитува. Требаше ли да се случат вакви рекордни бројки? Требаше ли ова повторно да ни се врати? Ова галопирање на короната,
за да почнат да се почитуваат мерките. Во тие реони што ги зборуваат цело време дека никој ништо не почитува, максимално се почитуваше полицискиот час. Немаше никој надвор, одев и во некои потесни улички, секаде беше тивко, мирно. За почеток, мислам дека е доволно толку и плюс уште некои твит. Многу интересни се титрижите, голем дел од нив се на граница на говорна омраза, ама се зајадливи така повеќе и духовити. Овие денови Твитер заедницата распали поверските лидери и меѓусебно се препокуваше. Голем дел од твитовите преоѓаат во лична навреда. Сепак има интересни твитови што оваа емисија ги издвојуваме во рамките на пристојност. Еве е еден кој што наку се објаснува драмата во Македонија. Вели, нашата драма утричина. Почнува на Великден, заплетот е за Бајрам, а ќе заврши со задушница. Задушницата беше особено инспиративна за титрежиите. Еве еден мал избор на тема задушница. А за овогодишнава задушница ќе раздаваме ли вирус? Рисот ке иде ли на задушница за смртта на короната? Или ковидот го уби Сулейман Реджепи, бившиот рейс? Еден охридски твитериџија ја коментира посетеността во неговиот град. Оваа година задушница во Охрид ја дочекавме пред маски, односно под маски во кругот на Скопјаните. Коментар на дедо со совет. Бидете живи и здрави и чувајте се и до година ќе има задушница. Боја е да одите, него да ви доаѓаат. Толку за почеток. Следува еден наш прилог на тема верата, политиката, здравството, коронавирусот. Весна Ковачки. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. На 20.000 граѓани во четвртокот, користејќи ги последните часови слободно движење, предстапувањето во сила на полицискиот час, успеа да го напуштат Скопје, но и другите поголеми градови, притоа создавајќи колони кон Охрид и туристичките места. Пропадна владината идеја за оживување на полицискиот час со цел да се спречи ширењето на короната преку ограничување на слободата на движењето. Владата со оваа одлука само си го навлече бесот на православните христијани, кои на задушница, денот кога масовно заминуваат на гробовите на своите најблиски, завршија со забрана за посета на гробиштата. Разногласие има и во редовите на МПЦ. Најилустративен е коментарот на владиката Петер на официјалната изјава на неговиот колега и портпарол на МПЦ владиката Тимотеј, кој кажа дека треба да се почитуваат владините мерки. Оти не рече така за ифтарите, а? Или беше, му изеде крава јазикот нему тогаш, извинете, да, и сас. Нека мислат и тие кога нешто ќе кажат таму. Значи, до крај треба да бидат понижени православните. Затоа што за Великден никој не отиде ни в црква никаде без затворени црквите и така натаму. А за другите се даде одобрение и тие кажа дека ние нема да почитуваме мерки и никому ништо. Епа нека поведат, нека почнат веќе да не прават селективен однос кон верниците од ние на вери, нека не ги делат, зашто ние не сме поделени со муслиманите, ние немаме ништо против нив, ама не сакаме и властите кон на сваков однос да имаат и да не делат тие. Се чини работите излегува од контрола најнапред со струшката литија и масовното присуство на верниците, кои покрај забраната за собирање повеќе од двајца присуствуваа на настанот. Но ова од ИВЗ одговорија со отворање на џамиите. Фотографиите од масовните ифтарски вечери ги преплавија социјалните мрежи. Немаше реакција од институциите, но затоа почна пикот на короната. Скопје, а потоа и Тетова во поново време и Липково остануваат на врвот по број на заболени. Само неколку дена предходно, разрешениот рейс Сулейман Реджепи ја прогласи короната за мртва. И да знаете дека COVID-19 можем слободно да го прогласим дека е умрено од денеска. Господ е со нас. Верските заедници не останаа на очекуваното ниво на однесување, смета Бранко Ѓоргиевски, познавач на верските прашања. Тој вели дека серијата неконзистентни постапки внесоа тензии во општеството.
Проблемот испадна масовните собори кои што верските заедници лошо ги менаджира, а за кои тие имаат најголема одговорност. А на верски план, кај нас се функционира на принципот на врзани садови и што оди до абсурд. Ако една верска заедница ги крши ограничувањата и придонесува да се шири вирусот, тоа сака да го направи втората, само за да не се чувствува подредена, иако сега тоа се плаќа со заразени и умрени верници. Верските заедници ИМПЦ и ИВЗ мораше да бидат многу подговорни во овој поглед, но за жал не успеа во тоа. Со самото тоа се наметнува и впечатокот дека тие се покажуваат како помокни од државата. Додека верските заедници се ги покажуваат мускулите, политичарите калкулираат. Вице-премиерот Бујар Османи, функционерот од албанскиот владин партнер Дуј, во струга откако сред изјава со некоја секунда, го исчека да отпее оджата од блиската џамија и порача на јавноста да не ги осудува верниците. Верниците не се криминалци. Потребата нивна да ја вратат врската со верата не е криминал. И мислам дека треба да престанат нападите директни врз верските заедници. Христијан Мицковски, председател на ВМРО-ДПМНЕ и сега пред задушница, каже дека останува на ставот дека на верниците требаше да им се дозволи да си ги празнуваат празниците. ВМРО-ДПМНЕ имаше принципиелен став и кога беше Великден, и кога беше Рамазан Байрам, и утре кога е задушница. Дури тогаш, кога беше Великден, најголемиот православен христијански празник, може би, јас имав едно видео браке, иако ние имавме позиција дека до толку рестриктивните мерки не треба да бидат, треба да им се дозволи на верниците да ги посетат храмовите тогаш. Подпредседателот на СДСМ Мухамед Закири вината е најде во челниците на верските заедници кои според него ги водат неодговорни луѓе, а државата подклекна пред верските заедници. Ние имаме неодговорни луѓе кои што ги водат верските заедници, за жал. Донекаде се согласувам со тоа дека власта како да попушта на верските заедници. Не смее да има двојни аршини за никого во државата. Секој пред законите мора да биде еднаков. Грешката според мене се направи кога се дозволи да се отворат джамиите, а претходно се одржува и литијата и тоа што се случуваше за Великден со Македонската православна црква. А откако се отвори джамиите, молитвата Бајрамска не е ништо поразлична од петочната молитва што не се случува веќе две недели кај нас. Откако тоа се дозволи, више немаше смисла ништо. На крајот сите овие ставови и размислувања, прашан од новинарите дали државата им удоволи на верските заедници, техничкиот премиер Оливер Спасовски им порача на сите. И да знае секој во Република Северна Македонија, од државата нема посилен никој. Ни политичар, ни функционер, ни верски лидер, ни институција, никој, апсолутно. Државата е таа која што ги носи одлуките и таа е која што управува со системот во вакви ситуации. Активистката за човекови права Миријана Најчевска вели дека ниједна власт не покажа знаење за човековите права и вистинската важност на зборот, дека законот важи за сите. Се додека ние не почнеме ригидно да го почитуваме овој принцип на еднакво важење на законите за сите, не можеме да очекуваме дека воопшто ќе се спроведуваат законите. А вториот елемент мислам дека е проблемот на блиските избори, кога властите чувствуваат потреба да кокетираат со верските заедници заради тоа што мислат дека пораките кои што можат да излезат од верските заедници кон можните потенцијалните гласачи им се многу поважни отколку она што представува споставување на владење на законите и владење на правото. На ова се надоврза Бранко Ѓорѓевски, според кој проблематично е читањето на делот од Уставот за ограничување на слободата и правата на граѓаните. По нашиот устав, по член 54 е наведено дека ограничувањето на слободите и правата на човекот и на граѓанот не може да се однесува и на негово изразување на вероисповеста. Заради овој член, надлежните не ги затворија верските храмови, но остана проблемот со практикувањето на обредите. За обредите, односно за нивно одржување, одговорноста ја споделуваат како верските заедници, така и државните власти. Државата очигледно не сакаше да врши репресија од своји интереси, а верските заедници постапија неодговорно и со што пратија порака како да сака да бидат над државата. За жал, жртвите од тоа сега се бројат со заразени и умрени верници. Најчеста е настав дека всушност правувањето со мерките е најслабата алка во системот. Проблемот е во тоа што се дезавуира
силината на пораката за сите други граѓани, односно граѓаните почнуваат да се прашуваат зошто тие би требало да се придржуваат до мерките кои што властите ги наметнуваат, доколку постои еден ваков многу очигледен и многу голем испуст, каде што власта очигледно не реагира. И автоматски целиот систем, целиот комплекс од мерки, кој што е многу важен во еден ваков вид на справување со пандемија, паѓа во вода. Кој е помокен? Државата или верските заедници? Кој треба да сноси одговорност? Религиските заедници секако би требало да сносат морална одговорност во секоја криза, како и секоја друга обштествена институција. Нивните паствви или джемати не се изолирани од совкупните состојби и како такви не се изолирани ниту од последиците или разрешниците на кризните ситуации. Но од административен аспект, тие немаат директно формално правна обврска кон начинот на кој се менаджира кризата, смета Арсим Зеколи. Разочарувањето на голем број искрени верници во компрометирачките поведенија на религиските заедници кои се случува со децении го имало обавено нивниот морален авторитет кај искрените верници, но зато има дадено крилја на подемот на религиска демагогија и манипуланство. Но и ова состојба со пандемијата кај нас прецизно укажува дека огромниот број верници сепак демонстрираат јасна верничка одговорност кон обшеството, кон ближниот свој, кон семејството, што не сум убеден дека може да се каже и за бирократските администрации на МПЦ и ВЗ и парадерското религиство на оние следбеници кои кон нив повеќе се однесуваат како пагански, иконокластични патриарх реисни култови, отколку кон морални авторитети на скромноста, пожртвованоста и побожноста, како што е одредено во светите книги. Гласот на разумот во името на верата е човекот кој дојде на местото на Реджепи, кој прогласи победа над короната. Веде реисот Шакир Ефенди Фетаху, упати апел до сите граѓани да бидат внимателни, бидејќи станува збор за опасна болест. Нема игра со ова болест, ова е заразна болест, тешка болест. Ние треба да бидеме во служба на елиминирање на оваа тешка состојба. Нашата служба значи во ист момент дека во чување на нашите деца, нашите фамилии, нашите браќа, нашите граѓани и нашето општество воопшто во нашава држава. Затоа ние вчера дадевме еден апел дека не е намината ова состојба, туку уште повеќе треба да бидеме сериозни. Испразнети градови, исправена крива на COVID-19. Некои ќе речат споен прв и втор бран на епидемија. Во недела ќе се повторат колоните, ама во обратен правец. Резултатот од поведението, настрана дилемата, кој е посилен, верата или државата, епидемиолозите велат ќе го видиме наскоро, низ бројките на новозаболените. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Ете, слуштавте што мислат многу луѓе во прилогот на Весна Коловска. Доктор Патриција Каламарас, има еден жесток статус на Фейсбук, вели вака: персоналот во воената болница, нали позната како воена болница, 8 септември сега, почна да се разболува од коронавирусот. Со вашите теории на заговор ќе го убиете. Па лечете се сами. Само ќе ви прочитам
еден мал дел. Дали мислите дека мерките кои се донесуваат се против вас и дека некој сака да ви наштети? Дали сте свесни дека непочитувањето на мерките еден ден ќе не убие сите нас? Уште колку време треба да помине за да се уверите дека над сите нас виси мечот на смрт? Треба ли да има помор на целиот народ за да сватите дека вирусот е тука меѓу нас? Дали сте свесни дека здравствениот персонал е на работ на силите? Ке се лечите сами, а лекови, заштитна опрема, медицински персонал, почна да се разболува персоналот. А зошто? Затоа што вирусот не постои. Едно големо благодарам од името на целиот медицински персонал за вашата почит кон нас. Ете, со вашите теории на заговор, убијте го целиот персонал, па со вашите теории ке се лечите сами. Е, тоа го пишува инфектологот Патриција Каламарас. Добар ден за првиот слушател, повелете. Ало, добар ден. Да, слушам. Поздрав до екипата на канал 77 и до сите редовни слушатели што ја следат емисијата. Вака ќе кажам јас. Прво, вирусов се прошири од бајрамските празници. Да е тоа јасно на сите. Сега обратно се случи. Се направи полициски час, избегаа скопјани кон туристичките места во Охрид, во Дојран. И сега ќе видиме бројка од 300 заболени следнава недела. Слушајте ми во зборот. Предлагам подитно оваа влада да си даде оставка комплетно, да се формира експерска влада на 5 јули, никако избори, зашто изборите ќе бидат само трошок, а изледност нема да има голема, до 25% ако има изледност, повеќе нема да има. Експерска влада да стабилизира ситуација со коронавирус, да се да даде оставка комисијата за заразни болести, да се формира нова комисија и некаде кон крајот на годината или почетокот на следната година, тамо март, да се одржат предвремените избори, а локалните да се поместат за 2000... Тоа тешко дека ќе може да се оствари, ја е проблем, треба да се состане собранијето. Таа експерска влада треба да изгласа некој. Ние сме во ептен проблематична ситуација. Собрание, нема, беа закажени избори, се одложуваат вонредната состојба. Е само заради вонредната состојба, за да нема избори, затоа што ако прекине вонредната состојба, продолжуваат да тече рокови. Ја имам уште двајца слушатели, ама имам интересни пораки. Нека почекаат, ке ги пуштам. Има ли попове? Не ми се верува колку верниците се проблематични. Ако едните скокнат во вода и другите ќе скокаат. Најпрво мислам дека муслиманите се поумерени во ситуацијава. Не одеа на џума, не одеа на ноќна молитва за Рамазан. Почитуваа како што треба, ама кога тој Реджеп излезе и каже дека ќе ги пушти верниците и ќе направи Бангладеш од Македонија, тогаш сите како да се збудалеа. Почнаа препукувања, едни прајале литија, ние ќе правиме ифтари и на сите им се удри од глава работава. Затоа стари ве викаа, слушај ги оджите и поповите што кажуваат за верата, но не ги следи што прават во живот. За овој беден народ, најдобро е да се подели државата на околните држави, сите околу нас се подобри 100%. На овој народ не му треба подобар живот, пошто не знае да живее. Овој народ е мизерен. Ти си мудар човек, Столе, али за джабе. Овај беден народ не те разбира. Бегај, Столе, земи си бугарски пасош, бегај по белиот свет. Столе, ако бегај, ќе оди за Романија, бре. Сакам да ве прашам, колку муслимани си имат заразено со корона, колку православни, па после да се коментира за Бајрам. Мислам дека е погрешен почетокот, не е целта да се делиме на муслимани и на христијани. Вирусот не бира. Знаете, сега ќе почне тој по партиска линија. Колку од СДСМ се разболеле, колку ВМРО, па една партија ги фаќа, други не ги фаќа. Па сега босанците или власите или ромите не ги фаќа. COVID, писам, тоа се тотални глупости, немојте ви се мало. Размислујете малку со главата, уклучете го мозокот. Добар ден, повелете. Ве слушам. Ало.
Ве слушам, повелете. Соле, добар ден. Добар ден. Минатам самото да стоја да те добивам, а пише се нешто на сусаката. Веројатно си ме слушам, а ја не можам да слушам, не можам да пратам по сусаката. Сега, веруваш ли во коронавирус? Не беше многу уверен во тоа? Не. Не верувам. Ниту и за... Како не веруваш? Се разболуваат луѓе, умираат луѓе? Тоа ќе збореме понатака. Ќе збореме понатака после некој месец. Нека помина ова, па ќе видиме како ќе биде, што ќе биде. Сега можеме само да спекулираме, а не би сакал да спекулирам, но... Ја не се пазам, тоа што сум антигрипен во животот, тоа никакво грипе не сум во животот. Поле, никогаш. За овие моите 68 години. Ама нешто прочита, ама не може да слушам, пошто ми смета се радиото, нешто муслиманите, што беше тоа? Не, реков да не се делиме, нема врска ова со... Болеста не бира по етничка припадност. Многу се окривуваше денојове, по сите медиуми не има контактни емисии. Байрамот и Рамазанот се критикува. 30 дена Рамазан, јас нигде не отидох на вечера, ниту ми беа некој на вечера, почитувајќи ги одредбите на владата. За Байрам се побара, може би оценувачки беше, и може би не требаше владата да попушти, но се направи како се направи, колко тамо се дадува од 5 часот до 11 часот, да одиме на така навака, ама се одеше најблиските. Например, син ми појде кај сестрите негови, и толку се врати дома и никому ништо. А дојка намас Байрамот, која се кланеше за Байрето во неделата од колку тамо 15-16 беше, е у Букович, значи преполна джамијата беше, ама имаше растојање. И надвор, секој зима, она сежаде ние го викаме, го пружаат доле на земја и врз неја се кланеа. Нито еден случај немаше од тој намаз Байрам. Се у Букович има 8 случаја има. Еден се заврши, беше у болница Озраве, пуштење, и еден у болница е, војник на Арама, сеќе се пушти, валја, проненки се пушти, окей, еден гриб, и има уште четворица денеска треба да се тестират, никакви симптоми немат, и брат му исто снаа му, и од син му снаата на другиот брат, значи, тој едниот е негативен, а жена му и снаа му позитивни, и син му позитивен. А никакви симптоми не покажуваат. Денеска ќе има тестирање, и да видиме, мене вчера ме охрабри Филипче што кажа, 90% не мора да покажува симптоми, иако е позитивен. Значи, не е страшен овај грип. И зашо ја да се пласи. Погрешно ги толкувате. Рече, опасен е, меѓутоа сега не е толку вирулентен. Е, па вчера го кажа, периодот, ја не го кажувам. Но не значи дека не е убиствен, одношто дека не може да биде фатален. Особено за ризичните групи, за постари. Астматичари, сетераши, срцени болесници, буврени болесници. За не е било опасно. Да. Добро, благодарам, поздрав, уште еден слушател, па после тоа имаме на разговор за едно истражување токму на оваа тема. Добар ден, повелете. Добар ден. Ме слушам. Е, добро, ти не одговара се добар ден, затоа не знам дали ме слушаш или не. Добар ден, добар ден. Е, добро, че ме добар, во ред тога, шајде. А, вака сега, јасно е на сите кои партии, кои националности, кои луѓе вирусот го ширија, го распространува, меѓутоа, за тоа нема да зборувам, пошто нема фајда. Јас ќе кажам нешто друго. Ќе кажам за нашите академии на наука, за нашите просветни, да речеме, работници, доктори на наука, ова, она што се, дали гледат дека на секој можен начин се уништува Македонија и македонскиот човек.
Не по националност, него македонскиот човек. Затоа, ја би сакал да кажам дека повеќе Академија на науки не треба да постои во Македонија. Тие динозауруси тамо да им се каже доста од вас совети, доста помош, доста ова, доста она, ајде со здравје и готово. И на оние луѓе, што земаат плати од сите тие фирми македонски, уште државни, те Македонија, па те македонски пошти, те ова, те она, да им се стави крај на тие загуби, милионски загуби, зошто се загубите, еден новинар ваш нека истражи, колку има и јавници луѓе пријавени на Македонија пат на платен список, на македонски пошти на платен список, македонски железници на платен список, а ги нема никаде, не работат нигде ништо, а плата земаат, па да не кажувам за оние што ја напаѓаа Македонија, а земаат плата и тие, без да има тронка оброска за Македонија, нека се свести овој наш народ, еве идат избори, на изборите се кажуваат пар стотици сортите, малите, овате, онате, нови партиите, нови луѓе, сите тие се исти, со исти карактеристики, со злоба, со љубомора, со дволичие, со алчност. Затоа овој наш народ, ако сакаме од сите националности да останат спокојни во Македонија, да се сплотат под капата на сонцето македонско, да појдат по патот на светлината, да ги поведе, да си ја засакат Македонија секој свој аспект, пошто утре, ако појдеме ние двајца да се бориме да ја браниме Македонија, прво ќе гледаме ние кое сме и дали да се убиеме ние или да одиме. Затоа веќе крајно време е, овие граѓански лагодности што ги ужива Скопјаните, што сега во Скопје има неколку пошти, неколку шоп, топ шоп куќи, што македонски ни не пишуваат, не разборуваат, него ни не пишуваат, кога се испраќа по Македонија. Крајно време е да се свестиме, да видиме што се случува со Македонија, пошто со овие прилагодувања, ќе бидат овие, ќе бидат оние, ама сега и премиер ние ако минеме, вие ако добиете, премиер од нас. Еве, нека се свесат нашиве празни цикли, значи, да видиме сте... докаде сме инаку, за некоја година... Те загрижени по изјавата на Ахмети, ајде, дека треба албанец премиер. Благодарам за увањето. Јуби го или уби го ближниот свој, добар наслов на колешката Кате Блажеска. Александар Кажаловски, Македонски центар за меѓународна соработка. Дали се слушаме? Се надевам, да. Добро утро. Кажаловски, имате истражување токму на оваа тема. Постои или не постои COVID? Јас сум малку изненаден. Мали се процентите на оние кои што не веруваат дека COVID-19 или коронавирус постои, односто велат дека не постои, па се обидов сам да го толкувам овој резултат. Може би веруваат дека постои, ама голем дел од нив што веруваат, не веруваат дека е убиствен, фатален. Повели? Да, направихме минатата недела анкета, токму да видиме повеќе аспекти, не е само тоа, иако веројатно е најинтересно во првиот дел кој го објавивме вчера за вчера. И да, имаше повеќе можности за избор, нели, од тоа прашање за самото потекло на вирусот, каде што опцијата дека не постои беше само една од можните. Например, во иста група беа дали е природен, нали, како што за сега е теоријата дека од лилјаци во Кина, нели, од пазарот на диви животни потекно. 19% сметаат дека е природен, меѓутоа најмногу сметаат дека е произведен во лабораторија, односно таа другата теорија која застапува и американскиот председател дека од лабораторијата во Вухан за вирусологија. И така скоро третина, односно повеќе третина од граѓаните кај нас сметаат дека е таква ситуацијата. Иако се уште не е докажано ни едното ни другото, нормално Кина тврди дека не е, американците тврдат дека е, треба се испита, ама истрага се уште не е почната, иако се посвети и кинезите да дозволат таква изјава која ќе помине самата пандемија. Така да тоа не е јасно, ама кај нас дупло повеќе сметаат дека е од лабораторија, односно да речеме му веруваат на Трамп повеќе, отколку на
верзијата дека е природно настанат. Имаше други дека е 6% сметаат дека е од лабораторија, ама погрешка дека е дека се е направена хаварија кај нели со нуклеарните централи Чернобил и Фукујама ШБ, дека излегол од контрола и така се проширил. На покрај овие 10% што ги споменувате дека сметаат дека воопшто не постои, има и 5% кои ги поврзуваат со другите конспиративни теории за 5G мрежите и слични, би рекол, глупости. Влијанието на етничката припадност на испитаниците врз загриженоста за моменталната состоја во светот и земјата во однос на COVID-19 кризата. Колку и да сакам да не се споменува таа разлика по етничка основа, сепак во овие резултати постои. Многу повеќе македонците се загрижени од колку албанците, например. Да, јас напротив не би се толку избегнувал тоа прашање. Доста работиме долго на прашање на меѓуетничка и меѓуверска толеранција. И се тоа и сметам нели дека треба се внимава како се користат такви политици за етничката припадност. И сега го се согласувам со тебе дека не треба да се од врз основа тоа прават теории дали повеќе заболуваат муслимани и христијани, но нема негледна причина па да се крие тоа. Односно, дури ја мислам и ќе се потврди во Шпит, не верувам да има ниту албанец, ниту муслиман во заболените. Така да, баш напротив, мислам ќе се демистифицираат овие квази теории на пак на заговор или локални теории, дали повеќе ги заболуваат едни или други, а и да е така, уште полесно ќе откриеме и ќе ги лоцираме случаите, а наместо сите да сме како сега заглавени во полициски час, ќе се направи таргетирано онаму каде што ја не верувам, односно сигурен сум дека нема директна врска на етничката припадност или верската со тоа, како што реков ти, вие вирусот не знае ни граници, не знае ни етничка припадност. Меѓутоа, гледате на сајтот на владата, например, во секој момент може да видите колку има мажи и колку жени заболени. Може да видите колку има од 20 до 30 години, 40 до 50, 50 до 60, и гледате дека ги фаќа у ствари прилично подеднакво сите. Има 22% заболени над 60 години, 20% меѓу 50 и 60, по 18% меѓу 40 и 50 и меѓу 30 и 40 години. Значи, убаво е да се знае дека прилично е распространат во сите генерации. Само помладите од 30 години се помалку застапени, значи навистина ретко се заболуваат или ретко ги откриваме дека се заболени помладите од 30. Но кога ќе видите во смртноста, гледате ова што кажуваше слушателот пред мене, дека две третини од починатите се над 60 години. Значи, поопасен, многу поопасен е за постарите лица, ама не, како што констатиравте и вие, не е безопасен. Значи, и сите заболуваат, ама и има 22% или колко е тоа конкретно случај, 26 лица починале во Македонија на возраст меѓу 50 и 59 години. 10 лица меѓу 40 и 49. Значи, треба да се знаат овие податоци и точно да луѓето се внимаваат повеќе и за заразување и за можниот исход, дека колку по-стара, а пресходниот случај, да мислам рече 65, значи е најопасната група, така да по-добро да се пази, не да не верува, туку да се пази, да се внимава. А не верува, да. Кржаловски, на ова само предходното прашање да се вратиме, од македонците 75% се загрижени, а кај етничките албанци 56%. Дека не се загрижени, да, пак кај македонците одговориле 24%, а кај албанците 44%. Да, тоа е едно, затоа сметам дека треба да се дадат. Овде се наведени само каде што има статистички значајна разлика и затоа сметаме дека е битно да се кажат и етничката припадност, па дури на заболените и на починатите, за да видиме како тоа влие. И да, точно затоа ќе се демистифицира и тоа дали биле од Литија, дали биле од Великден, дали биле од Цистари и сето тоа.
и ќе се потврди како треба да се, да се постапува. Во, точно во истражувањето испадна дека поголема е загриженост на, на етничките македонци, како што е поголема и на жените. Например, без разлика на етничката припадност, 80% од жените се позагрижени, наспроти само 62% од мажите. Значи, жените се генерално позагрижени и за ситуацијата, и за можното заболување, додека кај мажите тоа е помалку изразено. Има тоа и во слично и во други, например, за сигурност на работата, но за тоа понатаму или друг пат. А за ова што го потенциравте вие е така во, во анкетата, дека кај албанците помал процентот на загриженост и од заболување, и од и генерално од самата ситуација. Тоа што мене најмногу ствари ме загрижи е прашањето за ширењето на вирусот, ако не сте свесни дека го имате, бидејќи министерот кажа во последна рунда 90% са симптоматски, односно немаат, немаат симптоми дека го имаат вирусот. Меѓутоа, дури 33% од граѓаните не се, не, не се загрижени, не ги секира дека тие може би го пренесуваат несвесно. Тоа е всушност веројатно одговор на последното расширување од, од овие неколку дена, дека некој во одредена група, дали е тоа дифтарски вешер или од друга причина, не е битно. Меѓутоа, самото нивно однесување, а секој трети е тако, значи, не дава заштита на другите. И затоа, веројатно, во самите фамилии, во многу фамилии се проширило, бидејќи не се внимава, ако се прошета до пазари се или, или каде се дума на, на вечера и се заразите, потоа ко не внимавате да не го пренесете и по дома, како што најмногу се случува. Каква е ситуацијата, состојбата со односот на испитаниците кон прашањето или стравот дали лично ќе се заразат со коронавирусот? Слично е со загриженоста на, на, кон самата ситуација. Добро е, нели, дека само да проверам, околу 28% се тоа е за вкупната, за загриженоста со стебата. Дали ќе се заразат, 21% се многу загрижени, 39% до некаде загрижени, си заедно тоа е некаде 60% се загрижени дека може да, на, да се заразат лично. Пак тука предничат жените. А од друга страна, одговорили 14% дека до некаде се незагрижени и 23% воопшто, значи, не се загрижени. Секој четврти човек не, не се секира дали ќе биде тој зафатен од вирусот и какви последици ќе има. И за жал, тоа е корпусот на, на, на граѓани кои веројатно по небрежно се однесуваат, не носат маски во, во затворени простори, во која комуницираат со, со други луѓе или на по пазарите, да речем, без маски се движат и слично, а сето тоа е можност за, за, за зараз. Жаловски, споменаме веќе штом тргнаме со делење. Да. Има ли индикатор дали жените повеќе не веруваат во ковидот или мажите? Тоа не беше, не беше, немаше битна разлика, значи во рамките на статистичката грешка, тоа конкретно прашање, затоа и него истакнавме, беше само во однос на етникумот тие разлики на кон дека албанците повеќе се склони кон верувањето дека воопшто не постои, од друга страна па македонците повеќе веруваат во вештачката, вештачкото потекло, лабораторискиот извор. Но кај мажи жени немаше значена статистичка и значена разлика. Ова истражување продолжува темата коронавирус ке доминира. Наскоро треба и нови резултати. Кои се прашањата? Може ли нешто да откријем? Да, имаше уште овој, во овој дел што го објавивме, дека имаше нели прашање неколку за... Дали и верските аспекти се вклучени? Место? Како?
Дали и верските аспекти сега кои са актуелни се вклучени? По-малко тоа, повеќе е враќањето во нормала, условно речено, или во како ќе се лабавуваат мерките со следните во средниот дел од прашањата, например, дали има прашања дали ако се симнат се лабават мерките во текот на овој месец, колку слободни ќе се чувствувате додите во кафана, во супермаркет, во шопинг мол, потоа дали би оделе на одмор, а дали во земјава, дали во странство и ќе има интересни, да речеме во по-склони се веднаш да се упатят во кафани ресторани. Иако не е доминантно тоа мислене, односно сепак има одредена доза на предпазливост и некој не би отишле во кафана во првиот, отлика една четвртина би пошле во кафана ресторан уште првиот месец, меѓутоа другите би направиле пауза да видат како ќе се одвиваат работите првиот месец, а тек понатаму. Оно што мене ме беше интересно е дека на заодење на одмор, што ми во земјата, повеќе од половината воопшто не размислуваат ова лето да го направат тоа. Нит тука, нит во странство. Така да дури да се стабилизира сега ситуацијава, веројатно многу тешко ќе поминат туристичките капацитети, хотелите и слично во летната сезона. Тек на есен би можела некаква нормализација на тоа да се очекува, под услов сега да заврши кризата. Кажански, која се слушнавме, имаше онлайн состанок, значи не користиш дигиталните платформи. Да. Значи веруваш во тоа дека постои COVID, не? Ако ви анкетираме. Не, да, верувам, сигурен сум. Меѓу другото, тие контакти со медицинска делица. Додуша, што е заправа, не сме имале случај ни на работа, ни твоја фамилија да некој од близките биде заразен, но неколку пати, неколку колеги се упатува заради контакт со заразен, се упатува на тестирање да направат некој со... Некои самите го направите во моментот која дознаат дека е можно, дека има од близката, од особа со која контактирале дека е позитивна и самите си го финансира тестирањето, ми спадна негативно. Што па сметам, сега да свртам малко истражување повеќе на моите анализи од следењето на целата ситуација, лично мислам дека тука беше еден од поголемите пропусти, малиот број на тестирање и се уште тоа, дури последниот денови се постигна над 1000 тестови дневно да се прават, а сметам дека тоа требаше уште од првиот момент, по примерот на најдобрите практики во земјите што први почнаа, како Јужна Кореја, Сингапур и слично. Да, Жалски, па имаме обратна ситуација. Во Бугарија, например, многу помалку се тестира и не се бројат сите мртви, не тие кои што постмортели, како се вика. Да, тука се има нели и политики на секоја држава како ќе се води статистиката. Например, се зачудив пред ја секој ден пратам на светската на Вордометар статистика за цел свет во секоја земја како се движи и се шокирав да например Франција и Германија има избори случаи многу долго време, 2-3 лица беше разликата, а пред недела дена кај Франција падна бројот за 50.000. Така решиле во еден момент, дека ќе сменат начинот на пресметка и избришале 50.000 од заразените, што веќе ги пријавиле дневно до сега, дека воопшто биле заразени од COVID. И сега тука има нели приказки и тоа всушност ги потикнува овие теории на заговор, бидејќи која една жајби ќе се решите, мора конзистентно да ги правите работите и ако е така е. Има пропусти, бидејќи во таа статистика светска, тие се базираат на секоја држава посебно како ги пријавува така, а не навлегуваат во тоа како ги бројат самите држави. Кај нас мислам дека е коректно, дека сите... У ствари, тоа е прашање да би е коректно на ово што велите со постмортем. Може би повеќето држави не ги бројат таквите случаи. Кај нас така сме избрали, така тераме
и верувам дека коректно ги пријавуваме сите случаи, ама например, станува сомнително зошто во туристичките земји како Грција, Хрватска и Црна Гора некако многу брзо се реши целата ситуација и веќе нема случаи, одамна нема мртви, така тоа е малку чудно, бидејќи сепак сме од исто регион, прилично сличен начин на однесување. Да не го користам зборот менталитет, ме искара од постручни лица дека не е до менталитетот, а на тие се тие начини на однесување кои се прилично слични за нас во овие земји од Балкан. Жаловски, благодарам. Ти има многу работи за кои што треба да зборуваме и за изборите и за ова кои ќе завршите целото истражување. Благодарам на вклучувањето во емисијата Стадион. Јас само да кажам, истражувањето за кое што зборувавме спроведено е во периодот од 16 до 22 мај со телефонски анкети и на македонски и на албански јазик. Например, окот 1000 испитаници. Резултатите од истражувањето според авторите се поддржани на статистичка, односно подложни, се извинувам, на статистичка грешка од 3,1% со прифатливо ниво на доверба од 95%. Значи, ова е Македонски центар за меѓународна соработка и М Проспект. Реклами, па се враќаме со слушатели. Стадион. Емисија за вашата вистина. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години. Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. 10:56. Добар ден, слушатели. Имам информација од режија дека чекаат. Повелете. Ало, добар ден. Ве слушам. Добар ден. Ајде, поздрав од Битола. Кај нас се покажа и докажа дека се е политика. Дека дури еден смртоносен вирус, како што е ковидот, го свртевме во гола политика и не можеме да му го најдеме крајот од таа пуста политика. Значи, почнувајќи, а тој како константна ни се тоа, се провлекуваат желбата за избори, да има или да нема. Па после почне кавгите, дали е вонредна или кризна ситуација. Па наќе дали апсел доволно или недоволно. И тоа вака се јас мислам. Мислам дека кај нас не се заразват луѓето, ни од ифтарот, ни од литијата, ни од одењето на гробишта, дека е то жива среќа, затоа што тие луѓа кои оделе на ифтарот, тоа сега ги обвинува демекошти шле на ифтар албанците и затоа се проширила пандемијата. Па тие луѓа дојдеа од негде. Тие имат куќи, имат дворе кај што се групират, имат балкони и одат на работа како најважно. Значи ако ошле таму на вечера ти од негде дошле. Тие не отишле на пример од некоја си изолација па директно отишле на ифтар или излегле на литија или отишле на гробишта. Мене е толку глупо и смешно се тото. Ево вчера бевме слободни до 14 часот, а и денес, сега само што се вратив, бевме горе на Пелиспе. Планината врие од луѓе. Седнати ние со ракијата тука, мезиме, дупиме со милушките од една иста салата и сега како? Не пазите од карантино, од заболување, а јадиме салата од иста пањца. Значи крај нема се тоа. Значи джабе си сите тие плашења. Плашен дека ево Скопјани тоа тишле во Охрид, па дојде Скопјани во Битола. И сега што направиме?
Може, а ако станеа таму во Скопје тие заразените, например, да не одеа во Охрид или во Битола, пак ќе беа со некој. Дали ќе седеа со некој пријател или комши на балкони, ќе мезеа, ќе пија, дали ќе беа презград или во некој двор пикнати. Значи, се е од совеста наша зависи, така? Ние изгинавме од ова пусто политика, наќе е требало да ги апси. Дали ви сте свесни што ќе значише ако залитијата во Струга ја извае полицијата, каде што 90% се е албанска полицијата, и да покушат христијаните да ги држат со сила, да ги враќат од пред црква. Па тоа ќе беше меѓуетничка војна там. Така ќе беше сватено, така ќе беше продуцирано. Значи, темата вас ви беше денес, дали црквите или џамиите се повеќе од државата. Треба да не ги решаме ни едното, ни другото. Зошто? Зато што црквата може да се седи отворена, зато што ние сме секуларна држава. Ние, ако како држава, треба да го вардиш народот. Да му речиш, седи дома, ако те видам улица, казната е огромна. Или ќе те затворам во некоја изолација. Не можеш ти преку црквата да му наредиш на свештените лица да ја затворат или джамијата да ја затворат. Нема врска ето. Зато што ќе ти биде еден ден криво, ако ја затвориш со сила, кога таа иста црква би се замешала во изборите, па да речи ќе гласа црквата застанат за гласовите, например, на ВМРО ДПМНЕ. Или обратно, негде во албански облог. Значи, државата нека си го чува народот. Црквата и джамите се наверниците. Исто на народа, меѓутоа наверниците. Меѓутоа, контролата е таму многу поинаква. А до нас се виде дека ние сме несовесен народ. Така ги сваќаме сите работи лежерно, меѓутоа така и не направија. Затоа што самата власт се сеќа на оние први дени кога до 18 часа работеа кафичите. Излегва Зајев, излегва Филипчи, кажува дека сето тоа е под контрола, дека свето ни се чуди како ние лесно се справуваме со пандемијата. И сега ние се размислуваме. Цел ден сме по кафичи, цел ден сме во кафани, во шестато си одиме дома до Сабајле, ова била лесна работа. Чим имаме ваква влада што не варди и ни вели се е под контрола, тогаш ќе си тераме вака како што си. И уште е наивност така и нас. Дека од една страна е се во ред, државата не штити од се, а од друга страна нивот смртоносен е вирусот. И јај сега, Рестоле, како да правим? Наќе ни е крив. Да го апсиме, да го смениме, па наќе на ручно... Пак ја вртиш на ВМРО, СРСМ, пак ја вртиш на таа страна. Па так ја вртам, затоа што заради изборите си се поремети се. Што ќе фалеше еден куп стручњаци и кажува дека оде, ако оде со модело на ден. Ама еве ваква логика да ме прашам. Еве, инаки не е крив. Ама ајде, ако сакат на избори додат. Зошто тестираат се повеќе и повеќе? Надија да веќе неколку дена надија да тестови прават. Па, и бројките растат. Има една анализа кажува дека процентот на заразени споредено со бројот на тестираните е ист. И во април првиот пик кој беше процентот ист, дури сега и помал. Само што тогаш тестирале 300, 400, сега тестираат 1200, 1300. Значи, ако сакат избори додат, тогаш ќе одат со помалку тестирање и со 5, 6 заболени. Тоа не ми е јасно мене. Значи, самите се они луди против себе работат. Зборувам за СРСМ. Не, го бројките избега е многу нагоре, затоа што СЗО веќе... Светската здравствена организација веќе ги прати бројките. Многу ојде нагоре се тоа. Тие дури со сила ни е јавна тајна беше дека на обично умрен човек од природна смрт или од друга болест му даваја пари да ги запишат дека се умрени од корона. Дали се надаваја на некој пари од светската организација или не знам. Меѓутоа веќе до толку бувна е бројките горе што мора да тестират. Може да ги проверат преку тестирањето докаде се носиме како држава со ова зараза. Затоа што цело време... Велиш дека нема врска. Филипче нема врска нашата комисија, Караджовски... Не, така ги сваќаме. Што ќе кажат овие од СЗО? Ама не правиме како што прат СЗО. Си теравме ние по наше. Зато сега правиме како што вика СЗО, така ли? Така. Ние сме против американците тогаш. Ама по наше ние си теравме, така? А бугарите, хрватите... Тие се 4-5 модели на кои што требаше ние да одбериме еден ама докре. Дали он е индискио со стапој да не тепат погла, или он е шведскио да бири, или најдовме ние некој муносек ни лево ни десно да задоволиме сите, ама како за најарно да види на сите. Нас, зато ти имам, цело време ние да го казниме наќе, главниот министер, и тој како министер бил крив за сето ова. Добро, благодарам, имам още еден слушател, па после тоа не чека градоначалникот на Дојран, Анго Ангов. Добар ден за слушателот.
вика една порака многу интересна. Доста е веќе народот, треба да се свести, доволно ги наполнивме со пари и поповите и оџите. И што сега, ако јас сум болен за мојот роден, сите треба да бидат болни за нивниот. Како короната не бира? Бира, например, од вла не може никој да фане корона. Кај се видело плунка вла зијан да оставе. Моја поштипски малко. Највеќе на карантинот се радуваат цициите, власите и егејците. Докажено и тетовчаните. 21. века ние се уште правиме верски кавги. Господине Ангов, дали се слушаме? Да, повелете се слушаме. Е, сега, некој ги спомна стаповите од Индија. Овие два дена. Да. Потребни ви се стапови или имало многу гужва таму? Не. Слуштав нешто и војска барате, полиција да ја помогне да се ангажира, да се стави ред? Не, не е до толку страшна ситуацијата. Меѓутоа, да, треба малку да се стави ред. И за таа цел веќе на терен се нашите комунални редари, кои што најучтиво и најгостопримливо ги замолуваат сите луѓе да се придржуваат кон мерките, се делат бесплатни маски за да се исполни најосновната потреба, односно оставањето на маска за заштита на самите нив и на сите други околу нив. Така што мислам дека на тој начин веќе гледам дека на самата патека нема веќе луѓе кои што не носат заштитни маски. И ја постигнавме целта која што ја сакавме на убав и гостопримлив начин, онака како што доликува на едно туристичко место, да издействуваме, да се подигне свеста и да се почитуваат мерките препорачени од страна на владата. Инаку, споредено со предходно, многу повеќе луѓе, ма така, многу. Да, да, овој викенд е преполни, јас мислам дека 80% од капацитетите се преполни. Има огромен налив на луѓе, дали поради полицискиот час, меѓутоа, секако дека ние како туристичка дестинација се радуваме кога имаме посетители. Она што ги замолуваме и она што го бараме од нив е само да ги почитуваат мерките и препораките од страна на владата. Како поминавте досега со COVID-19 вашата општина? Досега до овој момент ние немаме ниту еден заразен. И тоа мене ме радува, бидејќи знам дека моето локалното население, луѓето кои што живеат во Дојран и околните места, кои што се дел од оваа општина, се придржуваат кон мерките, ги почитуваат мерките и затоа мислам дека тоа е на еден начин и успехот кој што го постигнавме заради дисциплината на самото локално население. Овде имаше и некои загрижувачки тонови, односно загрижено население поради големиот налив на гостите, меѓутоа тука сме ние да смируваме, тука сме ние да направиме одредени активности со кои што и ќе ја подигнеме свеста, но и ќе го заштитиме и локалното население, но и сите посетители кои што доаѓаат, бидејќи посетителите кои што доаѓаат се и наша одговорност, така и се односуваме со нив. Треба да не сватат дека сето она што го правиме, сето она што го препорачуваме, го правиме и за нивно добро, но и за сите останати кои што и за локалното население. Се плашите ли од тоа, како логика што каже еден слушател, има и пораки. Италија затворија Ломбардија, сите побегна на југ. Сега ги затворија Скопје, Тетово, Штип, сите побегна во Охрид и во Дојран. Па, не знам дали се сеќавате, уште на самиот старт пред месец време кога побаравме ние да се сопре таа миграција, бидејќи ние туристичките дестинации бевме на удар. Тогаш не се донесе таква уредба, бидејќи од одредени причини, таму си знаат стручните лица кои што се во државниот штаб, кризен штаб. Меѓутоа, мислам дека со миграцијата правиме поголем проблем, и побрзо го му помагаме на вирусот побрзо да се расшири. Така да што е тука е веќе кога ги имаме туристите, веќе кога се улабавија мерките малку од малку, мислам дека треба да се прилагодуваме на тие мерки. Единствено нешто што треба да го правиме е само да ги почитуваме мерките, да носиме заштитна маска, да држиме дистанца, да одржуваме хигиена. Тоа е тоа што треба да го почитуваме и мислам дека ќе биде се во најдобар ред. Господине Ангов, свесен сте дека имаше и Кржаловски кажа резултати од едно истражување кое што ќе биде објавено овие денови, колку граѓаните на Македонија во овој момент размислуваат додатно одмор? Над 50% не размислуваат, особено не надвор од Македонија, а не и во Македонија. Па свесен сте дека
сите тие кои што се плашат да отидат надвор од Македонија, ќе се обидат сигурно да отидат во Охрид, во Дојран, Берово. Значи, да. Дали поставте со подготовки, анализи, подготовка на протоколи, затоа што се уште ништо не е јасно. Веројатно работите и со владата, со Министерството за економија, оние кластери за туризам. Точно, во овој момент единствено нешто што се прави е да се почитува мерките на владата. Ние како општина секако се организираме и правиме напори да го наблюдуваме тој процес и да им укажуваме тоа да се почитува. Овие денови, поради зголемениот број на посетители, мислам дека на терен се и полицијата, и ние како општина и општински институции, сите се на терен пред се во насока да се укаже на почитувањето на тие мерки. Ако ги почитуваме мерките, мислам дека и со летната сезона ќе биде онака како што треба. Ќе направиме одредени протоколи, во целосна комуникација сме и со сите оние кои што издаваат. До пред две недели мислам дека избегнуваа луѓето и да издаваат соби за посетители и туристи. Меѓутоа, со заедничка координација, со заедничко почитување на сето оно што ќе го договориме, мислам дека можеме и текако да се избориме со вирусот COVID-19 и да имаме една успешна сезона. Односно, ова е на некој начин, да кажам, и можност нашите граѓани да се запознаат со убавините кои што ги поседува нашата држава. Бидејќи мислам дека сите предходно гледа со скептицизам на нашите туристички дестинации, се насочуваа кон Грција, Турција и останатите туристички дестинации. Така да, со обидувањето на убавините кои што ги поседува и нашата држава, мислам дека луѓето сваќаат дека што испуштиле, а и тие што знаат веќе повторно се наши гости овде во Дојран, не само во Дојран, и во останатите туристички дестинации. Така да, со добра организација, мислам дека може да биде се во најдобар ред. Само што едно праше, езерот има вода, ладно е или почна да се капат? Веќе како ќе изгледа за време на пандемијата капењето на плажите, одењето на плажи и капењето? Да, вчера ги имавме и првите капачи. Мислам, затоа што беше по-добро времето, денеска е малко ветровито и облачно, така што е постудено и мислам дека денес не е невозможно временските услови за истото. Плажите веќе се подготвени и се подготвуваме активно и ние и приватните концесионери, така што веќе на некој начин сме 90% подготвени за летната сезона и да ги дочекаме туристите. Но очигледно некој друг го бара градоначалник. Извинете, имаше некој критик. Единствено што сакам да напоменам е дека сето ова ќе биде возможно доколку се стави под контрола пандемијата и доколку се придржуваме кон мерките на владата. Благодарам, Анго Ангов, градоначалник на општина Дојран. Режија, реклами или слушатели, што имаме на ред? Добар ден. Ало? Ако сте се уште на линија, повелете. Да, па сме. Дали има, на кого, мислам, имате соговорници, на кого треба да поставам прашање? Нема соговорници. Соговорниците ги вклучуваме, се исклучуваат. Ги избркавте, А за мене па уште полесно. Ајде, готово, вака, така. Исто лес, не па ја доле... Што сакав да кажам, ова за некои содржајни дискусии има ли награда да речеме еден месец предплата бесплатно во телекабел? Како што ми дававте мајца едно време. Ај, сега мајца ќе ти дадам, телекабел е друга фирма, не можам да ви ветам ништо. Кошула. Кондури, добро. Продолжите. Темата е коронавирусот, влијанието на верските зедници, на верата? Маски со ова канал 77. А имаме такви маски? Ке се обидам. Имате, да, една маска, ќе ми најдам. Чекай, епте, сага се глава. Не, знаеш, муамето ми беше, зашто не прашате, да речеме ова, нели, корона е сега на мода, разбираш, актуелна е.
За да биде уште поинтересно, ако не сум јас некој газдар или некој новинар, растор ќе правам. Зошто не донесе еден спротиставен, да речем, професор од Марковски, или ова што е, што ги викат, значи, што имаат одредена дистанца од, нели, од вакцината. Сега да ти кажам што ме мачи право, одна така да кажам. Значи, мене ме мачи тоа што сега, мислам, што предчувствувам и што гледам, што зрнирам, и нажалост све што предпоставувам излегува точно, да не се фалам сега, било што како, нема да се враќам назад, гледаме напред. Дали сега, значи, две прашања ќе имам, две точки на излагање ќе имам. И затоа дека не ја кажам втората, молим те, не ме прекинувај. Едната е, например, ова... Зошто, например, нема сексуално образование за короната? Како тоа ќе уват луѓето... Сексуално образование за короната? Па како... Ти мајтам тераш. Па има за... Швейцарија излегува протоколи за користење на јавните куќи. 15 минути. Не. Метро дистанца, 2 метра дистанца. Чува, не ли имаше презерватив делење сексуално воспитување? Кај се овие невладини сега професориве од, како и вика тоа, од клубот што донесуваат одлуки, не е битно, не би е тоа поентата, ме разбираш. Значи, што донесуваат одлуки за забрани за ова зона, доктори веше се, зошто не се остарат малце на тоа, абе не трубеат 20-10 години за сијата вака презервативи, не знам што таму децата како се подуваше се, сега ништо за короната. Швале рај, треба да има, не треба да има бацовки, леко, лево, десно. Во Британија забранија секс само во рамките на семејството. Надвор нема. не се смете, не се смете. Содомија ли, не, како се викаш, тоа само во рамките на семејството. Бог да чува. Бог да чува. Ама не. Него сваќај ти од крајност у крајност. Не, втората точка. Втората точка да ја кажам. Значи, шалата на страна, и че не е шала, значи, треба да се изнесат малци за тоа како се стана табу тема сексо сеја. До вчера збореа дека сме против предрасудите, против тоа, не знам што ти рекол, меѓу тата, обвинети многу луѓе ги прават неморални, нечесни, болни, заразни, ги пратат, ги сеат, влегуваат сега повторно 3 милиона евро во Македонија за тоа. Него кажете ми, дали ќе има стриминг на секој лице, дали ќе има вакцина на секој лице и преку него да се контролират и да се оценуваат луѓето. Тоа е битното сега, шалата на страна заврши, шалата би и пройде. Него, дали стримингот е цена за усена за додиш на работа, продавница, автобус, лево, десно, директно ми рече на доктор Сегде, милион начин усен и вакцината. Дали преку короната ќе еден по еден ќе не делат и ќе не колат како овци од ставот, како шо волкот ги... Тоа е поентата. Не ве разбирам, не ве разбирам. Да не се вакцинираме ли? Дай Боже да измислят вакцина, ама... Не. Але вакцината сега веќе не име многу до нас, гајле за нас. Да биде вакцината, да живееме, не знам што. Ними име да го нам вакцинат. Вакцината ќе биде во некој стај код од 666 и со него ќе не пратат и кога сака ќе се скучат и ќе не умра. Или ќе преку 5G. Пратам јас се тези работи. Немој да бидам јас, мислам, толку наивен да не го кажам тоа што го мислам и што го знам и што го пречувствувам. Затоа што тоа ќе биде и сакам тие што се јавуваат малку да размислуваат паметно, да даваат содржани дискусии. Не сме дисциплинирани, ние сме вакви, ние сме стокани. Чекаме, тоа е авто онакво расизам. Значи, без разлика македонска вера, тие приказки, не може да си го напаѓаме својот народ. Не се били сили, не се били свезни, што се бе от тука културата потекнува. Од југот. Германија вамо таму нема ни лајци, ни вилушки, ништо нема. Сега тука се видат истите наши такви вакви, отидоа на запад, се прават културни... Епа, ако потекнува од тука културата, тогаш ние сега што сме наследници, очигледно, според однесувањето, не сме потомци на тие кои што ја направиле културата која што тука потекнува. Не се топаѓа со мојата дискусија. Значи, не си на линијата и ќе те искушам на мојата дискусија. Со шал, нема врска. Значи, претерува во тие авто, како да кажам, напади, авто, геноцид. Па нема одиција. И ми опна се, заврана, ај се, ќутете, седете дома, старци, вика, ги гледам, стојат ваму се, јас си седам дома. Ми кај ги виде тие, дека не носат маски по парковите, по што ти ја знам. Добро, доволно време, Видалов, имаме уште еден слушател. Јас имам една порака тука, како тоа сместувачките капацитети се исполнети, до 80%, па нели хотелите на работат. Ако беше природен вирусот, до сега ке се
Најдеше чаре. Затоа непотребна ти е таа ароганција, пријателе. Добар ден, повелете. Ве слушам. Ало? Да. Ало? Ве слушам, повелете. Видете вака, јас сакам да кажам во врска со вирусот и овие луѓето што зборат до сега. Значи, не знам како треба да му се кажи дека има вирус. Сега му предлагам, значи, премиерот го слушав, кога ќе се вратат сите овие на патарините да си застанат медицински лица да мерат температура и да му земат податоци на сите. Во однос на заразата, овие кажуваат, значи, нешто со, не веруваат. Како треба да му се докажи на луѓето, не знам. Ова, страшно нешто. Ало? Да ве слушам, да. Нешто има проблем со телефонот. Толку, имате уште нешто? Нешто има проблем со телефонот, али јас се зборам ако ме слушате. Ве слушам, продолжи. Да. Значи, ги замолувам премиерот да донеси одлука која ќе се враќа сега сите овие на патарините да се постави медицински лица, му се мери температура и да се зема податоци. А сите овие што коментира до сега ги слушам. Значи, во Германија и цел свет го признава вирусот, само ние македонци сме најпаметни. Што треба да се случи? Овие луѓето само кажува нешто, само поголеми медицинари се, поголеми премиери, поголеми министри. Луѓе, има вирус има и треба се свесите и да почитувате. Не може многу ми се зуе телефона зборам повеќе. Добро, мислам дека доволно добро те разбра сите кои што ја слушаат или ја гледаат емисијата на интернет. Благодарам, реклами, па се враќаме, треба да продолжиме со разговор со тетовскиот муфтија. Кани Несими. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години. Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Стадион, 11:21. Ја многу пораки, не сите се примерни за пуштање, ама еве, ќе се обидам да изберам, затоа и поспоро ќе читаме и ќе селектираме. Браво за човекот што кажа, сега, после викендите, ќе биде Охрид и Дојран со повеќе заразени. Ха. Имам решение за секојаш за изборите, ефтино и реално, да се направи една апликација во стилот на Корона Стоп и кој ќе сака да си гласа од каде што си сака и за кого сака. Значи да се користи дигитализацијата. Со апликацијата ќе се појават над 3 милиони гласачи. Па така и попис би можеле да направиме. Верските лидери не ја научија лекцијата од 2008 година, што им ја одржа Никола Груевски. Во година пред тоа се подготвуваше предлог законот за верски данок. Кога работите одминаа и предлог законот скоро беше готов, дедо Стефан го повлече благословот за подготовка на овој закон. Му стана јасно дека е добро од државниот буџет да се обезбеди плата и платени придонеси за верските служители, попови, имами и друго. Но државата ќе има увид во трошењето на приходите на верските зедници. И тие треба да имаат буџети, транспарентност и отчетност. Во тие години МОПЦ имаше околу 520 на платен список,
а има за околу 1200. Католичката црква во Македонија имаше неутрален став, не беше против, но изјави дека нема да бара пари од буџетот. На ова Гурински реагираше веднаш во 2008 година, донесе закон за гробиште и погребални услуги со кој гробиштата, како добро од обшта употреба, станаа собственост на Република Македонија. Од јули 2008 година гробиштата се државни и од овој аспект забраната на нивна посета е легална, владата е во право. Но ова е само правна состојба, не зборувам за вера или духовност. Али Ахмети за премиер, само он може да ја оправи државата. Ајде сите 10 души што останавме во Скопје да излеземе и да се запознаеме. Еве, ќе ви предложам на Партизанска, кај... Каде? Се мислам да не кажа некоја фирма. Ајде, кај Зегин таму, ајде. Може ке даде реклама. Пријатен викенд на сите затвореници во Северина Ленд. Северина Ленд им посакува Зизи Бомбас Муртинидис на Мотруче Качин. Джамиите се затворен простор. Зошто тогаш дозволено е во джами и цркви, а не е дозволено во затворен простор во ресторани? Има логика. Еве зошто тогаш да го казнуваат Мискоски или Заев, кој ќе се качи на мотор, а наводно бил во самоизолација. Ова со апликацијата е добра идеја, така точно ќе се знае колку сме, па и попис може да се направи. Секој со своји лични податоци ќе биде одговорен и не смее да ја злоупотреби истата, бидејќи кривично може да одговара, значи апликација да. Чекаме режија. Чекаме разговор со Титовскиот муфтија, професор доктор Кјани Несими. Дали го имаме на линија или да пуштиме слушата, затоа што ќе мора да финаншираме на крајот со владиката Преспанско-Пелагонијски Петар. Режија, го споставите контакт. Ало, да. Ве слушам, повелете. Ало? Да. Повелете, професор доктор Кјани Несими, се слушаме? Да, сега се слушаме, до сега ништо не слушам. Е, вака да ме прашам, каква е сега состојбата со вашите верници на терен поврзана со пандемијата и почитувањето на мерките? Фала на поканата, да сте здрави и живи. Како прво, сакам да му се молам на Севишниот, Всемоќниот Аллах, да ни овозможи нашата држава и целиот свет да се спасиме од ова пандемија, од вирусот корона. Сите тие што се болесни, Господ да им даде здравје и долг живот. Нашата исламска верска заедница во координација со државните релевантни институции во државата секогаш била спремна да ги контролира своите институции. Така што првите институции, нашите први институции што се во контакт со джемаатот, со народот, се джамиите, па потоа медреса, факултет на исламски науки, муфтиите или муфтиствата, па во врвот на пирамидата и ријасетот на исламската верска заедница во Македонија. Нашите службеници, оџи, имами, мезини, па и одборите на джамиите се спремни, уште од почетокот на пандемијата, па и досега,
тие нашите препораки до джематлиите, до народот, ги имаат носени и сите предуслови се вземени. Како што се дезинфекцијата на джамиите и на другите верски институции, дистанцата во джамијата, мислам во тие джамии каде се клања, зашто моментално Тетово, Скопје, Куманово и Штип, 3 дена сме во карантин, а другите места вчера клањале и джума, и некои намази што не се, не се во времето каде е забрането излегување надвор од куќата. Тие се спремни да си одаат, колку луѓе ќе земат джамијата, толку ќе има внатре, било то тие да се 10 или 15 или 20 или 100, не е битно. Некои джамии имаат и двор, кој може да се клањаат и надвор. Седжадиња носаат со себе. Не може никој да зема абдес во джамија или во дворот на джамијата. Секој доаѓа спремен во джамија. Туалетите, абдесаната на джамијата не работаат. Така што досега ние во нашите джамии не сме имале такви проблеми. Джематлиите биле културни, но се ова оди според одлуките и според наредбите на релевантните институции на државата, како прво Министерството за здравје. Професоре, да ме прашам, од каде тоа што тие обвинувања, а дури и здравствените работници велат дека ова експлозија, овие рекордни бројки на заразени, заболени од коронавирус, се должат на Рамазан Байранот, на ифтарот и предходно на 1 мај. Рамазан Байрам, јас не верувам на тоа, затоа што намазот за Рамазан Байрам, вие знаете и сликите и сите джами, каде се клањале джематлите, тие биле во дистанца, тие биле со маски, тие биле со своји седжадиња, тие не се ракувале помеѓу себе и не верувам дека е од байрамскиот намаз. Ифтарите не беа дозволени. Во текот на Рамазан ние немавме ни еден можност да направиме ифтар на група или со фамилија, затоа што од 7 часот ни беше полициски час, значи во еден смисол бевме во карантин, од 19, значи од 7 на вечер па до 5 савалје, така што ифтарот беше во почетокот на Рамазан околу 7:30, 19:30, па до 20 на крајот на Рамазанот доаѓаше до 20 часот. Така што немавме можност да направиме ифтари. Ако случајно има некој што има направено ифтар на група, тоа ние не знаеме, кај нас не се пријавени. Ние како Исламска заедница не сме имале такви организации и такви ифтари. И само да ме прашам, па може би изјавата на Реджепи, COVID-19 е мртов, влие или влијало кај граѓаните? Затоа што во сите истражувања верските заедници имаат неголема доверба кај граѓаните. Дали ова изјава на Реджепи поранешниот Рејс Улема е причината за неговата промена или тоа што се ожени за време на Рамазан Байрам? Кои се вашите предизвици сега како ново раководство на ИВЗ? Со тоа да завршиме. Да.
Декларацијата на бившиот рейс беше после Байрам намазот, што значи и Байрам намазот бил завршен и ифтарите биле завршени, па затоа не се согласувам дека таа декларација дееле на тоа. А нашите предизвици моментално се сериозно да се бавиме со вирусот корона. И ние сме многу сериозни, ние сме многу озбилно опфатени за ова акција, и сме редовно во контакт со нашите ози, имами, муезини и одбори на джамиите. Не можат тие никако да препуштат некоја одговорност која има до джамијата. Мора секоја джамија да биде дезинфектирана во секој момент пред и после намазот, ако се кланја во некоја джамија, зашто моментално во Тетово, Скопје, како реков Куманово и Штип, нема ни еден намаз во джамијата, зашто сме во карантин, а во другите места тие може да кланјаат до 4. Значи, намазот во поодне и саба или може да кланјаат и другите намази паѓаат во времето на карантин, мора да се дезинфектира джамијата пред и после намазот, мора да има дистанца помеѓу джематлиите, мора секој да има во влезот на джамијата дезинфектант, мора да имаат маски и им се забранува на сите джематли да седаат во групи пред джамијата, пред да кланјат и после намазот, па пак да се собера, им е забрането, а нашите одбори со нашите оджи во овие моменти се спремни. Треба да се гледа, да се види во текот кога не е карантин, во патиштата, во пазарите, во маркетите, мислам и во некои големи ресторанти, мислам дека треба како народ или како држава да бидем малку попажливи на тие места, а верските објекти, јас воопшто сега зборувам, не само за джамиите, верските објекти, верските луѓе, мислам дека секогаш се многу пажливи, па и сега се врло пажливи, па затоа уопште не ми се верува дека тие се кои не ги слушаат одредбите или тие сите одговорности што доаѓаат од државата. Зошто верниците на секој момент тие треба да излегуваат пред Бог, морат пред Бога да бидат чисти нивните раце, нивното лице, нивното срце, нивното тело и така натаму. Благодарам. Професор доктор Кјани Несими, Тетовски муфтија, Исламска верска заедница. Имаме слушател, а во очекување сме и на гостување во живо на владиката Преспанско-Пелагониски Петар. Добар ден, повелете. Добар ден, Столе. Поздрав до канал 77 и до целата редакција. Па ја, ова е многу обширна тема, меѓутоа ќе се обидам да бидам пократок. Мислам дека целата ситуација е посредица на непочитување на мерките од граѓаните. Сега го слушам битолчанецот, вика, бил на пелицер и јадат од една чинија. Тоа е тоа. Шетаат без маски и така натаму. Зошто е тоа така? Затоа што мислам дека не постои казнена политика, не се спроведува казнена политика. Казниво парично, нека биде тоа прекршошна казна, па после и кривична ако треба, нека оди у затвор. Мислам дека кај нас проблемот доаѓа од една друга работа, не функционира законодавната, немаме парламент, извршната судската не функционираат како што треба. Извршната, бидејќи е техничка влада, еден во Клин, друг во Плоча, Чулев, бидејќи се ближат избори, не сака да казнува,
и луѓето си тераат како што си тераат. Еве и сега Скопјани избегале, Штипјани избегале по други градови, вирусот се шири. Најлошо од целата работа е тоа што се протежира од одредени кругови во Македонија, дека вирус нема. И тоа е катастрофална ситуација. Мислам, го слушав Чепреганов на една од телевизиите. Вика, 80% се послушни, 20% се непослушни. Е, со тие 20% непослушни ќе си тргаме. Друго би кажал, нешто интересна работа е за однесувањето на ожите и поповите. Тоа е како игри без граница. Мислам, овој ожата Реджеп или како се викаше, си го доби своето, затоа што викаше дека ковидот е победен. Агатангел отиде против каже го уредбата на владата. А тоа е закон. Ги повика верниците да дојдат во црквата. Сега, што е позадината, да не навлегуваме, ја знам позадината и сите ја знаеме, бидето тоа ми изгледа како, да речеме, Столе краде, а и јас ке крадам Агатангел, така кажа, нека дојде вика пријавата, имаше во джамиите, па зошто да нема и во црквите. Значи, тоа е тоа. Мислам, се бара нова здравствена комисија, се зборат непристојни работи и ние за решение на оваа ситуација, барем ја така мислам, мора да имаме парламент, мора да имаме влада која ќе застане за сите овие мерки и ќе биде ригорозна без разлика на тоа кој од која политичка провиценција, дали ми е роднина, дали ми е пријател, дали ми нема. Како може во Турција Ердоган за време на Байрамот да прогласи полициски час? Е, тоа се 70-80 милиони народ. Е, тоа е држава. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на радио канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Го имаме на линија и владиката Петар, ама предходен слушател, кратко да го вклучиме него. Добар ден, повелете. Ако сте се уште на линија да ве слушаме, слушателу. Се исклучи. Владико, дали се слушаме ние? Да, јас ме слушам. Нали вие ме слушате, дали ме гледате? Да, ве слушам. Извонредно, веднаш да почнеме. Многу дисонантни изјави, ставови. Јас знам дека имате целосна независност во рамките на вашите епархии. Меѓутоа, тие епархии се делот Македонската православна црква. Едно зборува Тимотеј, друго вие, трето Агатангел. Повелете. Па, јас можам тоа да кажам дека проблемот не е во црквата, кај нас, околу недоразбирањата што се случува досега. Проблемот е во надлежните власти и органи и во владата, што пред се, за да се спроведат одредени мерки да се направат, треба да имаме ние на некој начин средби и консултации. И ако имаме средби и консултации и се договориме како да делуваме и постапуваме, се ќе биде во ред. Но да нема никогаш, како што се случуваше досега, некое селективно однесување поинакво за едни,
од верските заедници, поинако за Македонската православна црква. Пример, кога почна вирусот да се развива овде, на 22 март имавме ние, обично секоја година назад, од 20 до 30 илјади луѓе присутни на собирот на Свети 40 маченици во Битола. Предходно седнавме со градоначелничката и поразговаравме за работите и се одржа над заверниците на отворено литургијата со доволно расстојание меѓу верниците во присуство и на полиција и немаше никаков проблем, се разбира дека немаше собир голем, се сведе на стотина луѓе во тоа време присутни кои ги спочитуваа до крај мерките што беа предвидени како да се однесуваат луѓето за време на такви средби или помали собири, така натаму и така натаму. Ако така за се се постапуваше, ќе беше сосема поинако. Ако немаше на некој начин селективно однесување кон луѓето што ги прекршуваа мерките, почнувајќи од директорката на болницата за кожните болести, што е дерматологија, Цаца Билјановска, да, како и беше името и така натаму, ако таа не го направеше тоа што го направи, да одржи симпозиум и да зарази најмалку десетина здравствени работници и да никој за тоа не ја земе веднаш на одговорност и постават кривична пријава, како сега што сакаат на Мицкоски да му дават кривична пријава. Да, кривична пријава има за неа, ја казни веќе 10.000, мислам, како беше, евра ли предлогот? Да, добро, не ако, нема, тоа кога е? Од како на луѓето им се кажува дека ќе имаме попуштање за нашите, а строги мерки за вашите. Е, се додека е така. Наши и ваши ќе биде вака. Кога ќе нема поделба на луѓето по секоја основа, и по верска, и по национална, и по политичка, и по социјална, и по секоја основа, тогаш сите луѓе ќе почитуваат мерките. Но се додека знаете кое ми беше прашањето, Владико? Ваков однос како што имаше и како што се уште има, нема да има никакв напредок во однос на мерките. Тоа треба знаете да ни биде на сите јасно и тоа го знаеме, но не сакаме да го прифатиме и да го испочитуваме. Тоа е по однос на тие работи. Ако од почетокот беа поставени строги мерки, ако луѓето што ги донесува првите вируси доаѓајќи од северна Италија и од други места и така натаму, беа ставени веднаш сите во карантин, ако штом ќе се појавише некоја жариште како Дебаш со централна жупа таму што се појави и се затвори тоа, немаше се расшири. Ама од друга страна, директор, односно градоначалникот на Куманово бара строги мерки за градот да биде таму применета истата мерка што беше како за градот Дебар и центар жупа. Тоа не се испочитува, па иако нивни, затоа што не им одеше по свирката, па човекот го направи апартал и така натаму и така натаму. Сакав друго да ви кажам, за какво единство или за подалба зборувате во партиските табори, како може вие да зборувате кога вие, како црковни великодостојници, не сте единствени за ова прашање? Па, реков уште на почетокот кој е прашав, дисонантни ви се изјавите. Како очекувате граѓаните да бидат нас? Па политичарите не делат нас и меѓу религиските организации што се тука, црквата и исламската верска заедница и другите верски заедници така натаму и внатре во синодот тие не делат. Значи не сте имуни од политика. Кај вас во синодот има Срсмовци и Вамаровци, така ли? Молам. Велам и вие не сте имуни од политика. Внатре во синодот има Срсмовци и Вамаровци или Проседосмовски или Провамаровски настроени владици. Јас не реков вие рековте. Јас не реков вие рековте. Повелете, друго што ви интересира. Одиме понатаму. Со ова со литиите, да, со Бигорски, да, манастирот, таму почна, да, во време на карантин, имаше одбележување, прослава, чествување, но, на Великден, масовно, во затворен, точно, простор, без да се почитуваат. После тоа
се надоврза одма да завршиме припадниците на верски на, на муслиманите, да велат, па зошто тогаш ние да не го правиме тоа? Вака, ако таму се направило грешка, што јас не сакам да бранам и ние грешка кога ќе направиме, и така натаму, но се покаже и докаже дека од таа грешка што се направила, што иако не беа повикани верниците да ја следат литијата, што литијата, пак велам, проблемот каде е? Проблемот што не се седнало со надлежните органи и власти, локални, и надлежниот владика да го решат тоа прашање како ќе постапат тие на литијата. Дали ќе има литија само околу црквата, или литијата ќе излезе и надвор од црквата по улиците. Ако седнали и се договорели, како ние што се договоривме овде за свети 40 маченици, се ќе беше поинаку. Но таму немало договор и немајќи договор дошло до тоа. Но беше злоупотребена литијата од после дека не баре. Сите се заразиле во струга и струшко од литијата што се докажа дека не е точно тоа. Тука е значи тие се лажни вести што ги произнесува. Да, не е Боже, ама тоа не значи дека министер кажа дека тоа не значи дека ако не се заразиле дека ковидот не постои. Вие верувате ли дека постои COVID-19? Еве ваши ваши колеги во Србија, владика почина од коронавирус во Соединетите Американски Држави. Сослушајте ме. Јас не велам дека вирусот не постои. Вирусот постои и не сме имуни ни ние од вирусот. И ние не сме имуни. И ние можеме да се заразиме од вирусот, не дај Боже, и така натаму. Но ние кажуваме каде можеме да се заразиме. Не можеме да се заразиме од причесната, оти Христос е причесната. Тука нема дискусија, зашто до денеска сите владици и сите свештеници и дјакони требаше да умрат, бидејќи причесната, откако ќе се причесат сите болни од едно лажиче, ја употребуваат. И владиците, и свештениците, и дјаконите, и така натаму. И ако од тоа доаѓа заразата до денеска, требаше сите да се изразболат и да умрат. До денеска се покажа, барем до денеска во нашата црква, никој не се разболе од причесната. Но ние не сме имуни од вирусот надвор од причесната. Значи да правим разлика. Проблемот, ние кажуваме дека не е причесната, но јас лично, како владика, препорачувам секој што се заразил од вирусот задолжително да биде во изолација или самоизолација или во болница и дома ако биде, а ако дошла ситуацијата да се влоши до та, до тој степен да треба човекот и животот да го изгуби, треба да си повара свештеник кој подготвен, изолиран и така натаму ќе дојде дома да го причести за човекот да не умре без причесна. Но тоа се посебни примери и им се препорачуваме на сите заразени да не доаѓаат во црквата и да не се причесуваат во црквата. Кој има таков проблем, нека си повика свештеник дома, свештеникот мора да дојде и да го причести дома. Но подготвен да е и тој, од, евентуално, не дај Боже, пренесување на заразата, но и свештеникот да биде заштитен од, не дај Боже, заразување на причест, од вирусот. Но се знае дека во тој случај може таа причесната да биде, не мора да биде секојаш причесната со лижање на лажичето, може и со налевање. Иако е со налевање, нема допир болниот со лажичето, а од едно лажиче пак се причестуваат луѓето. Така што има начини како тоа сето може да се направи, за да биде пак најбезболно, но ние никогаш не веруваме дека преку причесната или преку лажичето може, не дај Боже, некој да се зарази и да умре, зашто тогаш верата наша не е вера. Ванико, раздавањето за задушница, слушајте, раздавањето за задушница е ризично, е проблематично, така? Молам? Раздавањето за задушница е ризично, проблематично. Дали верниците го прават како што е пропишано, или не го прават, не го прават, го паганизираат? Не го прикуваме тоа. Раздавањето не треба да биде како што тоа го прават честопати луѓето со најблиските, меѓу најблиските. Раздавањето треба да биде поинаку. Треба за сиромаси да се подготви трпеза и таа трпеза да биде платена со средства од оние што сакаа за душа на покојните да дадат и да им се даде на сиромасите таа трпеза, а не да се раздава меѓу домашните. Зашто меѓу домашните тоа не е раздавање? Значи правиш добро на оние што немаат, за тие да се молат за оној кој што практично заминал од овој свет, има потреба за да му се простат гревовите и преку молитвите на секој еден, особено на оне што ќе му се направи добро дело, молејќи се за покојниот
да му бидат простени гревовите. А че не по гробиштата да се раздава? Не по гробиштата, не има потреба от тоа. И кажуваме, ние дури, еве, кажувам, јас денеска служев за упокој на литургија во Седиметрија, по сите правила и прописи имаше луѓе кои снима, за да видат дали ние ги почитуваме мерките или не ги почитуваме, а ги почитуваме и инсистираме на тоа. И така натаму. Ние кажуваме дека прво треба луѓето да си дојдат во црквата, на божествената литургија и таму да се помолат, па и некои што се подготвили да се причестват, иако многу малку се причестуваат или сосема малку и така натаму на овој ден на задушница, па дури потоа да одат на гробиштата. Ама на гробиштата нема никаква опасност од пренесување на болеста, затоа што растојанието е најмалку 2 метра, знаете колку е еден човек да се положи во гроб, колку е далечината и така натаму. Плюс тоа, препорачавме дека треба свештениците, ако биде дозволено, да не ги, да не им спеваат помени да им прават на оние верници кои што нема да носат заштитни средства, маски или заштитни средства за дезинфекција на раците и така натаму и така натаму, и тогаш верниците ќе беа сите, ќе испочитува и немаше да се случи таму никој да се зарази. А најмалку е заразата на отворено место, уште на гробишта, каде што има пропишано најмалку 2 метра расстојание. Така што тоа сето се направи сосема непотребен проблем, а од друга страна, бидејќи нагло се донесе одлуката и се рече дека од утре тоа почнува, вие видовте, телевизиите дадоа каква турканица имаше и тоа без маски, пред маркетите, на пазариштата, пред банките, и така натаму. Па и навечер во четвртокот совеше на гробишта. И повеќе таму се заразија и ќе се заразат, отколку што ќе се заразија на гробиштата, ако имаше договор меѓу надлежните власти и органи и луѓето од црквата, пропишано да се спроведат работите, така што длабоко сум уверен дека тоа ќе беше перфектно испочитувано сите страни, немаше да се јави револт. А сега се јави револт кај верниците, оправдан е револтот за тоа што нагло се донесе мерката, луѓето не се подготвија за тоа, немавме средби со надлежните органи да го издоговориме тоа како да се постапи, исто полицијата, и за тоа вака се случуваат. Значи, овдека има една раштимана гитара, да, која што не е вината во нас, вината е во тие што ги донесуваат одлуките, што не ги замаат пред сите овие околности што се случува за да дојде до вакви состојби какви што дојде. Владико, да завршуваме кратко, само да ми одговорите, баравте ли вие помош од владата, затоа што коронавирусот, пандемијата влие економски на работењето на црквата. И за крај, да, ние баравте, актуелен, актуелен е рекет сега, и ние сме, Катица и Јанева, ние сме, вие рековте еднаш, додека не се воведе веронаука, ке ни се случуваат Катици Јаневи. Да, така е. Така, повелете кратко само. Вака, ние баравме помош, мислите на економска помош? Да, да. Е, ние треба секаде да се даде таа економска помош, зашто свештениците сега се на гол живот. Бидејќи свештениците немаат плата, живеат од приходот што ќе им го дадат крниците. Нема крштевки, нема венчавки, има само погреби и тоа. Сега тие што се со вирусот, Господ да им ги прости душите на покојните и уде кад им даде на живите и така натаму, не можат да земат свештениците од тие луѓе пари, освен тие ако настојуваат да ги, да им дадат некој помош, значи немаат никакви помоши свештениците. Во Австралија ќе ви кажам само како пример, на сите свештеници им се дава до септември минимум плата како што ја добивале свештениците од црквите, односно од епархијата. И овдека требаше барем минимална плата, барем тие 14.500 да бидат, а не да бидат ставени по некакви си услови, зашто свештениците не примаат плата, па да можат тие да плаќаат на платата она што е предвидено како персонален данок и така натаму и така натаму, и сега поставувајќи им некои други услови, за да добијат за мај месец или април 7500 денари, тие велат да ви дадеме ако треба уште 7000, да не не малтретирате на ваков начин. Зашто ова беше подигравка со свештениците, со тие помошти што ги дадат, што наводно сакаат да им ги дадат,
што и саква подигравта не ни треба. Добро, да завршуваме што ова коментарот за... Дадеме, од досега што нешто се заштедило и што или што ќе се добие што се заштеди, значи ние чувствуваме дека црквата беше понижена во секој поглед. И по овој поглед со давање на некои помошни, така на. Ова околу катица коментарот една реченица. Веронаука ако нема, ќе има многу катици. Ќе има. И тоа е точно, па вие знаете и гледате и самите дека луѓето сега се веќе избезумени. Проблемот во што е сега? Сите сега мислат само на телесната смрт. Никој не мисли на духовната смрт. Дали ќе го заслужиме Царството Небесно или нема да го заслужиме. А телесната смрт е неизбежна. Никој не може се спаси од неја. Порано или подоцна ќе умреме, што вели Свети апостол Павле. И после што? Суд Божи. Ама ние ако мислиме на за последиците по смртта телесна, за животот во Царството Небесно, за тоа дали сме направили добри дела и сме живееле тука богоугоден живот, дали сме верувале во Христовото воскресение и во нашето општо воскресение, од тоа зависи нашата иднина. Ако ние сега го искористиме овој вирус за таа веронаука, за да не се случат, како што рековме, многу катици, многу боки 13-ки, треба веронаука да се воведе. Тогаш, еве само за пример ќе ви кажам. Да, немаме време повеќе. Цврста црква, сослушајте ме, цврста црква и добро, одлична веронаука во тие цркви, каде што не престана да се служат богослужбите, а другите мерки се прича, се што ги дала владата во Грузија, православна земја со 95% православни христијани. Знаете на 1 милион колку смртни случаи има? Ваша телевизијата Сител и не там друга некоја телевизија објавија станува збор за 20 починати на 1 милион верници. Ние имаме 70 починати на 1 милион. Да, само што и вие треба да бидете пример, да внимавате на пристојноста на речникот, затоа што луѓето треба да ве следат. Значи, кога ќе кажете крава ли му го изела јазикот на вашиот колега владика, друг па треба да внимавате. Добро, јас се извинувам ако тоа е, ама знаете, некогаш не понесува чувствата и што се однесува до тоа, ако тоа навистина е земено како грешка моја, моето длабоко извинување до човекот, но пак и тие нека мислат кога зборуваат, не треба и тие да лажат многу, да. Односно да не ја зборуваат вистината, туку треба да бидат одговорни при кажувањето и да нема селективност, туку да има конкретно кажување се и така натаму и така натаму. Уште еднаш, благодарам владиката Преспанско-Пелагонски митрополитот за тоа што стана, што бевме денеска гости на вашето и наши, да го речеме, канал 7 радио и не знам дали е и телевизија сега или само радио. Да, и не, интернет и камери има, се мултимедија. Благодарам владико. Да сте жив и здрав. Владиката Преспанско-Пелагонски Петар беше наш гост и последниот гост во денешното издание на мисијата Стадион. 12 часот и една минута. Останува само да ви кажеме пријатно и до слушање. Ще да повторам, денес имате можност да го слушнете на тема вера, религија, коронавирус или COVID-19. Александар Кржаловски, Македонски центар за меѓународна соработка, градоначалникот на Дојран Анго Ангов, за зголемениот број, драстично зголемениот број на посетители за време на овој викенд, што во нормални услови е било извонредно, ама сега поради ризиците од пандемијата е многу проблематично. Кани Несими, професор доктор Тетовски муфтија, нова тема зборуваше во емисијата и за крај владиката Пелагониско-Преспански или Преспанско-Пелагониски Петар. Толку за денеска, пријатно. Стадион. Емисија за вашата вистина.